Добро вечер и добре дојдовте во вечерашното издание на 10 минути на телевизија 21. Денеска туристичките работници најавија дека ќе им се придружат на протестот во вторник на угостителите. За причините и поводот за протестот разговараме со Ана Марија Алексова, која е член управен одбор на Угостителско-туристичката комора. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. Знаеме дека туристичките работници беа опфатени во изминативе 4 пакети антикризни мерки, па која е причината за протестот во вторник? Вака, најпрво благодарам на поканата, за да можеме убаво да објасниме темата и како еден од најпогодените сектори, денес ние изреговме на пресконференција на која што ги искажавме нашите барања. Меѓутоа, зошто, кои се причините и кој е поводот во моментот за да изреземе и за да сакаме да се приклучиме на протестот? Прва причина има многу. Туристичкиот сектор, поточно туристичките агенции, не се затворени него со одлука како што се угостителските објекти, меѓутоа на индиректен начин ние не вршиме дејност повеќе од 12-13 месеци, односно повеќе од една година. Како започна ковид кризата со откажувањето на аранжманите минатата година, значи во март месец, уште осмо мартовските патувања, така трае цела година. Значи за жал, европските држави се уште се затворени за голем дел од нашите граѓани, односно скоро сите европски земји се затворени. Малку земји се тие што дозволуваат влез за нас. А дури и тие се бараат потребни се PCR тестови или карантини. Странски туристи да дојдат кај нас исто така е скоро невозможно, односно го отежно во моментот што иако ние дозволуваме врез без PCR тестови и без карантини, нивните матични земји за кога тие ќе се вратат назад им бараат PCR тестови или карантин, така да тоа го отежнува одлуката на некој да патува и кај нас. И особено тоа што спаѓаме во црвена зона. Дефинитивно, тоа е најважното, токму од таа причина што сме во црвена зона, од таа причина и не можеме да мислиме да го развиваме туризмот и во Македонија и нормално за нашите туристи да се пуштаат за понатаму. Зголемувањето на бројот на позитивни случаеви, немањето на вакцини, а доколку и да се добијат тие вакцини, тоа ќе биде процедура што ќе трае, а туризмот знаете дека се планира, значи не е дејност која е ден за ден, така да сето тоа има влијание за да ние индиректно имаме забрана за вршење на дејност, односно можноста за неколку дестинации кои што може да ги нудиме, вклучувајќи и нашата држава како домашен туризам и оние кои што ни дозволуваат врез, значи моментално, за жал се малку, односно и сето тоа е отежнато, токму од таа причина што има многу позитивни случаи и нема интерес генерално за патување. И со самото тоа ние немаме што да работиме. Помалку или повеќе сите граѓани ја почувствуваа кризата, меѓутоа за колкави загуби зборуваме. Вака, да, генерално, значи, кај сите има влијание, на сите животот ни е сменет со кризата, меѓутоа ние потенцираме дека сме една од најпогодените дејности заради тоа што го спомнав. Имаш затворени граници, не можеш да патуваш. Не се пуштаат граѓаните или имаш услови под кои што граѓаните не сакаат да патуваат. И во ваква ситуација не се размислува на патување. Е сега, кои се загубите? Веќе потенциравме така, од 80 до 100%, можам да кажам дека во повеќето од агенции дури 100% е падот на прометот во последните месеци. Ние мислевме дека почетокот на кризата 2021 година ќе се вратиме во нормала. Нештата ќе се вратат во нормала и ќе бидат подобри. Меѓутоа за жал е обратна ситуацијата. Како на почетокот започна, беше прометот со нула, односно нема воопшто промет туристичките агенции, се беше затворено, не ги бевме во карантин сите, седевме дома, после тоа се отваравме, почна да се стабилизираат некои работи и летото можам да кажам дека имаше и тоа што имаше искористеност, таа искористеност, односно движењето на прометот може да бил качен од нула на 20 до 30%. Тоа се само 3 или 4 месеци. После тоа, како доаѓа есента, истото продолжува и трае до ден денес. Значи, цело време прометот е скоро нула во туристичкиот сектор. А знаеме дека трошоците се исти. Вработените како лиценцирани дејности, за жал, ние не можеме да отпуштаме повеќе вработени од колку што е задолжително за да имаме лиценца. Лиценцирањето наложува минимум вработени лица. Така да секоја туристичка агенција треба да обезбеди средства за да плати канцеларија, за да плати режиски трошоци, за да плати вработени. А исто знаеме нели што се случува и со помошта со платите кое што нели како една од најпогодените дејности со пат на промет што добива од 30%, а ние над 80%
ја доби, треба да ја добиваме таа помош, меѓутоа како што гледаме, еден месец ќе се добие, три месеци ќе се добија, два месеци ќе се скокнат. После тоа пак еден месец ќе се скокне. Оваа година 2021 се уште не се добиени никакви финансиски средства за помош да тие плати, а знаеме дека платите мора да се исплатат негде. Сето тоа доцнење и што требаше да се добие и што воопшто не се добива има големо влијание. Ако останува збор за дејност која што скоро да не работи, не може да ги заработи во текот на месецот тие средства, ситуацијата се влошува, бидејќи оваа ситуација трае веќе една година. На почетокот полесно се претрпувале последиците и загубите биле помали, меѓутоа загубите од 2020 се пролонгираат, 2021 се создаваат нови и затоа е потребата од континуирана финансиска помош, посебно на нашиот сектор, заради тоа што на друг начин не би можеле да обстоиме. Оно што дополнително ја отежнува ситуацијата е можеби тоа што туризмот или овие туристички агенции се фамилиарен бизнес за голем број туристички работници, што значи целото семејство ја гледа екзистенцијата во нив. Дефинитивно. Тоа е исто така како проблем заради тоа што, како што нагласивте, големиот дел туристичките агенции се фамилиарни бизнеси и овде страда цела фамилија. Не е само еден вработен или во ситуацијата кога нега двајца родители, да кажам, со деца кои ќе разместиш, се вработени во различни дејности, кога едната трпи, другата го покрива, ја покрива таа загуба. Во нашата ситуација, кога сите се во иста фирма и во иста дејност, никој не може да ги покрие тие загуби, односно пати цело семејство. Кои се вашите барања? Вака, нашите барања, како што ги стакнавме и денес, прво и најважно е неповратна финансиска помош во вид на грант, која што ќе помогне да се помине оваа година, односно да се преживее. Таа потреба веќе ја нагласив. Немаме работа, не знаеме како ќе биде што ќе се случува во текот на летото. Од ден на ден се менјаат рестриктивни мерки. Колку и да сакаме ние да бидеме позитивно настроени, нормално сите сакаме сами да заработуваме, а не нели да чекаме на државата за одредена сума еднаш да ја добиеме. Многу повеќе можеме сами да си заработиме отколку што тоа би го добиле. Меѓутоа за жал мора да се мисли на тоа, бидејќи во туристичките агенции ситуацијата е алармантна. Туристичките агенции немаат средства за да ги задржат вработените, немаат средства да ги задржат канцелариите, немаат средства да ги платат обврските кои што ги имаат кон разни коментенти и режиски трошоци. Од таа причина, а се сметаме за важна гранка, како правни субјекти кои што сме плаќале даноци во изминатиот период и сме биле нели сме помагале за дел во буџетот, така бараме во оваа ситуација кога сме од виша сила, значи не по наша вина, од виша сила сме принудени за да обстоиме, затоа бараме да добиеме неповратна финансиска помош во вид на грант. Второто барање е што веќе се најавува кампањата Дома си е дома. Минатата година за жал на почетокот воопшто не бевме приклучени, после тоа не приклучија само како може да се користи кај нас. Оваа година ние бараме тие ваучери да мора да одат преку туристичка агенција, заради тоа што на тој начин туристичката агенција заработува, праќа средства, односно граѓаните одат во хотел, добиваат хотелиерите, може да се ангажираат туристички водичи, може да се ангажира превозник. Односно се започнува од туристичката агенција и на тој начин ќе бидат опфатени со оваа мерка сите чинители во туризмот. И трета исто така важна важно барање, односно важна мерка за нас е со одлуката на владата минатата година како почна кризата за патувањата кои што не беа реализирани поради ковид, им се издадоа на граѓаните од страна на туристичките агенции учери, кои што треба да се искористат до 31. декември 2021 година. Меѓутоа, како што зборувавме, неизвестноста на ситуацијата и незнаењето дали тие европски држави во кои што се заглавени парите и на туристичките агенции и на граѓаните, ќе продолжи, нели ќе се отворат годинава за нас, затоа бараме тој рок да се продолжи. Исто така, кај голем дел од граѓани се уште постои стравот за патување, дали ќе се одлучат веднаш да патуваат, ситуацијата како ќе се нели како ќе се справува и нашата држава и светот со ситуацијата не знаеме и затоа не знаеме како ќе се одвива туризмот, па од таа причина бараме овие ваучери, односно на таа одлука да се смени датумот од 31 декември 2021 на 31 декември 2022 година. Што доколку не се реализираат барањата?
Па ние мислиме дека некој разумно треба да разгледа дека за да обстое на дејност треба да се помогне, односно дека стопанството, нели не една држава, целта е да го стимулира стопанството, бизнис секторот и само вработените лица, како што рековме, како што се туристичките агенции, цела фамилија создава бизнис, се само вработува и се грижи за сама себе, а не бара од државата, не бара државни работни места и слично, ги вработува на нас против тоа нови лица. Сметаме дека како дејност и општо како бизнис сектор и стопанство неопходно е да се помогне заради тоа што не една држава целта е да стимулира развој на приватниот сектор, а не да го дозволи истиот да се затвори. А ако не се помогне, односно ако не се даде таа финансиска помош што е неопходна во туристичките агенции, која треба да има континуитет така, доколку не се даде континуирано, тоа значи автоматски дека ние ќе затвориме и дека ќе престанеме. Ако тоа е целта, да престанеме да постоиме на една држава и на нашата влада во моментот, тогаш таа ќе оствари падот на бизнес секторот, односно на целото стопанство, ќе започне на туризмот, односно на туристичките агенции. Така, само да подсетиме уште еднаш во вторник, каде, во колку часот ќе протестирате заедно со угостителите? Вака, во вторник, значи, најавата на протестот е пред Министерство за финансии. Ке имате дополнително известување за времето кога ќе се започне до сите медиуми. Целта уште еднаш ќе нагласаме да излеземе за да ја покажеме алармантната ситуација, бидејќи како што гледаме, за жал, никој од нас не е задоволен, посебно она што вчера го видовме што се случува во нашите институции кога туристичките агенции и сите други целостопанство кое што чека на тие средства од петиот сет на мерки не може да ги издржи, некој се зафркава со сето тоа и поминува времето, поминуваат месеци, а е неопходно. Мислам дека не треба да се дозволи истото тоа да се повтори, туку напротив, заради тоа што минатата година ќе повторам. Ние почнавме со барањата во април. Помошта ја добивме 23 декември на крајот на годината. Годинава немаме никакви средства, немаме никакви заштеди. Затоа немаме нити трпение, нити пари и затоа бараме и затоа излегуваме на овој протест за да апелираме до тоа да се делува веднаш и да има имплементација на тие донесени мерки што побрзо, а не да се чека да се разврекува временскиот период. Мене ми преостанува да ти се заблагодарам за гостувањето во 10 минути со надеж дека ќе имаат слух надлежните за вашиот проблем кој не е само ваш, туку на сите нас, бидејќи сите сакаме да патуваме ова лето, нели? Да, благодарам така. Благодарам на вас на поканата.